Salon na radio, во којек емитуваме снимка од рециталот на виолинистот Ljupco Sokolov. Ви пожелуваме пријатни минути со третата програма на Радио Скопје. Ljupka Apostolov. Радио Скопје, трета програма. Продолжувајќи со презентирање репродукцији на снимки од концерти одржани во рамките на годинашната културна манифестација Охридско лето, вечерва почитувани слушатели во редовниот термин на емисијата Концертен салон на радио, ја емитуваме снимката од рециталот на виолинистот Ljupco Sokolov од Скопје. На фестивалската публика во црквата Света Софија во Охрид овој наш уметник и се представи со дело од македонски и светски автори во пијано соработка на Тодор Светиев. Во почетокот ќе ја проследиме произведбата на песната за соло виола од Томислав Зографски.